Добра вечер, почитувани. Го следите Дневникот на Телевизија Плюс. Ова се настаните на денот. Ке го добие ли општината домот на пионери? Во став гостува председателката на ЛДП Моника Зајкова. 3 години функционира Младинскиот оркестар. Општина Куманово пред 3 месеци поднела барање до владата да и се отстапи на користење домот на пионери. Идеи се просторот кој денес е речиси целосно руиниран да прерасне во кино и библиотека. Одговор од владата се уште нема. Кино и библиотека се идеите на Општина Куманово доколку владата одлучи да го отстапи на користење домот на пионери. Од Општина Куманово информираа дека пред 3 месеци е поднесен предлог одлука за престанок на правото за трајно користење на Министерството за труд и социјална политика врз овој атрактивен објект кој се наоѓа во центарот на градот. Но одговор се уште нема. Ние би сакале да го земеме и да го се стекнеме со собственост на тој простор. Таму имат и постојат идеални услови за реконструирање на тој простор. Сметам дека општината би можела да изнајде дополнителни средства истиот да го реконструира со тоа што мислам дека би, доколку би го земале тој простор, Куманово конечно би стигнало до кино. Постои можност за голем број на содржини. Една од нашите идеи е секако и проширување на капацитетот на градската библиотека, бидејќи просторот одговара во непосредна близина на самите најголеми школски центри, најстарите училишта во градот и секако дека може да биде користен и како читална и дополнителни активности на најмладите, како што стое времено сме го користеле тој из простор. Дел од просторот во 2018-та беше преадаптиран за детска градинка. Тогаш се вети и целосна реконструкција на некогашниот центар за детско творештво, кој во минатото го посетуваа по 1000 дечиња. При последната посета на Куманово и премиерот Димитар Ковачевски, кој детството го поминал во овој објект, истакна дека објектот, како и сличните културни установи во државата, треба повторно да се стават во функција на младите. Своевремено беше дел од просторот преадаптиран за детска градинка. Иако спротивно на законот тоа се случи во простор кој што е наменет исклучиво за едукативни цели и во делот на образованието, всушност се смести детска градинка која што потпаѓа под сегментот на детска и социјална заштита, но тоа е што е. Требаше државата да го заштити тој простор, никој не го заштити и за жал го доживеа, ја доживеа судбината како и многу други објекти, по примерот на Кумановската касарна Христијан Тодоровски Карпош, која што наликува на тоа што наликува, или да не зборувам за голем број на други стопански субјекти од поранешна Бисерка, кои што денеска се како едно големо ругло во централното градско подеше и пошироко. Денес објектот, кој е во самиот центар на градот, нема никаква намена. Целосно руиниран, полн со смет, често е сврталиште на бездомници. Го нема джагорот на дечињата кои посетуваа секции за фолклор, танц, новинарство и други дејности. Просторот кој стои неискористен има 3 ката, училници, канцеларии, сали за вежбање и приредби. Кумановци ни за години бараат уредување на ова некогашно културно катче за најмладите. Полициски службеници од Кумановската полиција го лишиле од слобода С.А. 37 години од село Ризаре Липковско. Тој бил баран со потерница врз основа на судска наредба за издржување на затворска казна од 8 години и 4 месеци за сторени кривични дела. Тешки дела против општата сигурност по член 292, неовластено изработување, држање, посредување и тргување со оружје или распрскувачки материи по член 396 и тешка кражба по член 236 од Кривичниот законник. Лицето било спроведено во казнено поправната установа затвор Кшање за издржување на казната. Општинската организација на Црвен крст Куманово по повод великденските празници, но и рамазанските пости, во текот на претходната недела дистрибуираше 60 прехранбени пакети од собирни акции кои се спроведуа со поставување на пунктови за донација во неколку маркети. Хуманитарните пакети беа поделени на социјално загрозени семејства од Општина Куманово, Липково и Старо Нагоричане. Да бидеме хумани и да помогнеме онаму каде што е најпотребно, велат од организацијата. Инаку
по повод најголемиот христијански празник Великден, а во рамките на годишниот ЦКА ПХВ циклус, се организираше и ликовен конкурс за најдобро нацртан цртеж на тема Великден. На конкурсот пристигнаа вкупно 22 цртежи изработени од млади таленти на возраст од 6 до 11 години. Новата председателка на Либерално-демократската партија, Моника Зајкова, утре вечер гостува во емисијата Став на Телевизија Плюс. Таа ќе се осврне на актуелните случувања на ниво на земјава, залагањата на ЛДП, но и идните планови. Ке зборува и за Обштинската организација на партијата во Куманово. Низ годините од се што се случуваше, граѓаните изгубија доверба во институциите и нормално е дека во се пробуваме да најдеме сомнеш, па дури во она што треба да значи да донесе нешто позитивно и добро, а тоа е изградба на, односно експресна изградба на коридорите. Ние гледаме дека со години патиштата стојат така, гледаме механизацијата, меѓутоа работата како да не мрднува. Како партија која што е дел од владачкото мнозинство, исто така имаше одредени резерви, меѓутоа дел од работите ни беа појаснети за што станува збор. Во делот на она што значи законски измени, иако првично партијата, односно двајцата претеници, јас и мојот колега, за делот законите гласавме против, за дел воздржано, затоа што и ние имавме дилеми по однос на она што ќе се менува. Но државме координација и дел од работите ни беа разјаснети, а договорот не ни бил ни на нас ставен на увид, затоа што како што беше појаснато од самата влада, а тоа е така затоа што јас сум правник, верувам дека постојат одредени клаузули, дека постои во договорот клаузула на доверливост, што го невозможува истиот да се дистрибуира јавно, но одредени делови од истиот гледаме дека беа појаснати. Јас сакам да почнеме како граѓани да веруваме во системот, и на вистина ова да значи нешто што ќе придонесе за брза изградба на инфраструктурата во земјата, односно да придонесе за брза изградба на автопатиштата, затоа што ја гледаме разликата кога одиме дури во земја од соседството какви се автопатите, а каква е состојбата кај нас. Советот на Сојузот на синдикатите на Македонија соопшти дека на Меѓународниот ден на трудот, 1 мај, ќе излезат на протест под мотото «Работниците се државата». Оттаму велат дека на протестот ќе го искажат својот револт од ниските плати и погазеното работничко достоинство. Недозволиво е во Македонија функционерите да добијат 78% покачување на платите, а работниците нула. Недозволиво е вработените во јавниот сектор да немаат право на регрес за годишен одмор, како нивни колеги и колешки во приватниот сектор. Недозволиво е да биде погазено работничкото достоинство и правото на пристојно работно време, како цивилизацијска придобивка со воведување на 60 часовна работна недела заради исполнување на жилбите на газди, функционери и поединци, велат од ССМ. Протестот ќе започне во 12 часот пред зградата на ССМ, а од Сојузот ги повикаа сите работници и граѓани да им се придружат и да им дадат поддршка. Три години успешно функционира Младинскиот оркестар при Центарот за култура Трајко Прокопиев. Многу повеќе на оваа тема од прилогот што следува. Во Центарот за култура Трајко Прокопиев Куманово веќе три години функционира Младински оркестар. Установата предходно со собствени средства создаде мини студио во кое работат и творат младите. Стручниот соработник по музичка дејност Александар Митрички информира дека оркестарот број 20 лица, но на концертите настапуваат по 6 музичари, зависно од тематиката, аранжманот, пригодата. Интересот е огромен, ние функционираме повеќе од три години. Идејата беше да се направи еден оркестар за да се вратат на некој начин матичните форми во центрите за култура, бидејќи порано тука функционирале навистина многу матични форми од оваа дејност, од музичката дејност, и оркестарот е една идеја и еве и една реализација на некој начин во која што е младите луѓе ќе се дружат, меѓутоа и ќе дадат придонес во културата во овој град, но и надвор од градот. Кумановци веќе имаа можност да се неги сретнат со овие млади луѓе, да ни одржуваме многу концерти, меѓутоа не само во Куманово, бевме и во другите градови, на пример во Штип, каде што настапивме на надпреварот и фестивал за млади музичари, каде што освоивме гран при, па бевме во Република Бугарија, во Софија, во нашиот културно информативен центар, каде што еве на некој начин допринесовме на
во мостот меѓу нашите, нели, во соработката, во културната соработка меѓу овие две држави. И така да Кумановци нека очекуваат уште многу концерти од овој оркестар. Оркестарот започна со средношколци, но доста од членовите се исти. Веќе некои од нив се запишаа на музичка академија, што ми е многу драго, бидејќи од тука, од самиот овој оркестар и од оваа дружба, дојде љубовта кон музиката, љубовта и кон класичната музика, и кон популярната музика, кон джез музиката. Многу од нив се запишаа на факултети и се наши идни академски граѓани. Младинскиот оркестар при Центарот за култура е отворен за соработка и членуваат ученици од повеќето училишта од градот. Тие добија можност да одржат концерт и да настапат пред публика. Духовна музика во изведба на оркестарот Симфониум при Кумановската гимназија Гоце Делчев синоќа го исполни соборниот храм Свети Никола. Концертот е по повод најголемиот христијански празник Великден. На концертот настапија солисти на Симфониум под диригентското водство на Филип Петровски, кој премиерно ја представи својата композиција Ноктурно број 2 пред публиката во црковниот храм. Присутните имаа можност да слушнат дела од светски класици како и дела од Трајко Прокопиев. Во продолжение на дневникот ќе ги слушнеме и вестите од Македонија. Министерството за економија ќе распише јавни повици за субвенционирање на делотрошоците за инсталирање на ПВЦ и алуминиумски прозорци, сончеви колектори и фотонапонски централи. Ќе се зголеми буџетот за оваа ставка и ќе изнесува 70 милиони денари. Ќе има надоместување на делотрошоците за вградени ПВЦ или алуминиумски прозорци за 2023 година, каде што се предвидени 25 милиони денари, со што ќе се опфатат над 1000 домаќинства. На лицата кои ќе купат вакви прозорци, Министерството ќе им обезбеди враќање на средствата од 50%, но не повеќе од 20.000 денари. Министерството за економија ќе ги надоместува делотрошоците за купување на сончеви колекторски системи, каде што се предвидени 15 милиони денари и ќе се опфатат над 1000 домаќинства. Кофинансирањето ќе биде во висина до 30%, но не повеќе од 15.000 денари. Третата мерка е надоместување на делотрошоците за инсталирање на фотонапонски централи за домаќинства до 6 киловати и тука се предвидени 30 милиони денари и мерката ќе опфати над 400 домаќинства. Повратот ќе биде во висина на 30%, но не повеќе од 80.000 денари. Земјава ќе ги почитува одлуките на Европската Унија во врска со увозот на жито од Украина, но ако има потреба и добра цена за трговците, ќе се дозволи увоз на жито, информираше денеска министерот за економија Крешник Бектеши. Тој рече дека досега владата не донела никаква мерка во врска со увозот на жито од Украина. За нас приоритет е домашното производство, но бидејќи тоа не е доволно за покривање на потребите, ние дозволуваме увоз на жито и други житарки. Неодамна подпишавме и договор за слободна трговија со Република Украина. Во врска со увозот на жито, ќе одиме во насока на одлуките на Европската Унија. Ние увезуваме житарки од Турција, Грција, Србија и од Албанија. Но ако има добра цена за нашите трговци, ќе увезуваме и од Украина, рече Бектеши. Според нашите информации, додаде Бектеши, земјите од ЕУ забрануваат увоз на жито од Украина за да го заштитат домашното производство. Ние имаме такви информации, но ако има и други причини поради кои се забранува увоз на жито од Украина, ние ќе реагираме соодветно, рече тој. Во овој момент Бектеши не потврди дали евентуално се планира замрзнување на цените на месото. Првично да расчистиме со овошјето и зеленчукот до крајот на наредната недела, рече тој, па после ќе следуваат и други мерки. Бектеши вели дека ќе има мерки за непочитувањето на замрзнатите цени на зеленчукот и овошјето и најави дека до почетокот од следната недела надлежните институции ќе излезат со информации за непочитувачите. Зборувајќи на темата, тој откри дека станува збор за компании кои генерално увезуваат земјоделски производи од надвор и тие и да затворат, според него нема да направат голема штета за државата. Во врска со тоа, докаде е постапката за тоа што се појавија информации дека дел од фирмите доставувале лажни фактури при увозот, министерот рече дека според неговите информации од Царинската управа, последно нешто што го знае е оти фактурите од Царина ги доставиле до нивните колеги во земјите од каде потекнуваат земјоделските производи. Во овој момент Бектеши не потврди дали евентуално се планира замрзнување на цените на месото.
Состојбата со миграцијата е во рамки на предвидувањата, така што немаме некој интензивно зголемување од јануари, затоа што пред се зависи од временските услови. Секогаш во пролетните месеци имаме зголемување на бројот на мигранти. Меѓутоа, ако ја земеме минатата 2022 година, која заврши со околу 30%, зголемување на обидите за илегален влез далеко е од просекот кој што е во државите од околните држави од Западен Балкан и од ЕУ, каде што тој процент се движеше од 80 па дури до 100%, изјави министерот за внатрешни работи Оливер Спасовски во одговор на новинарско прашање каква е состојбата со миграцијата на заедничката пресконференција со директорот на Фронтекс по официјалното започнување на заедничката операција на Фронтекс во земјава. Веројатно добрата поставеност, големи активности што се однесуваат пред се на ефикасноста во откривањето на криумчарењето на мигранти, која што во 2022 година заврши со 100% зголемување, сепак не ја прави Северна Македонија атрактивна за да може да поминуваат и заради заедничката операција која што ја имаме. Јас навистина очекувам дека заедно со колегите сега од Фронтекс интензивно ќе се работи во овој дел и ќе бидат видливи резултатите по однос на одржувањето на целата оваа ситуација. Инаку неколкупати сум кажал, ова не е решение на проблемот со миграцијата. Ние само се справуваме со последиците од миграцијата. Решението треба да биде таму каде што се создава проблемот, во изворот на проблемот, и се надевам дека следните години ќе се насочи фокусот кон обезбедување на услови за да тие луѓе не тргнуваат воопшто на овие патишта кои што ќе значат движење кон ЕУ или кон земјите од регионот. Меѓутоа, тоа е процес што ќе остане да биде глобален предизвик или безбедносен предизвик во наредните години, рече Спасовски. Во однос на вчерашниот инцидент со застрелањеот мигрант, изјави дека ќе мора да бидат целосно утврдени сите факти и аргументи од страна на надлежните органи. Во текот на вчерашниот ден, Министерството за внатрешни работи спроведе засилена акциска контрола на територијата на земјава за санкционирање на возила кои се движат со брзина поголема од дозволената, при што санкционирани се 139 возачи. Од нив 8 возачи управувале возило со брзина над 50 км на час, повеќе од дозволеното. При тоа, 84 возила ја пречекориле брзината надвор од населено место, а 55 во населено место. Сообраќајните контроли продолжуваат и во наредните денови. Апелираме до сите учесници во сообраќајот да ги почитуваат сообраќајните правила и прописи и заеднички да придонесеме за побезбедни патишта, велат од полицијата. Времето денеска во Куманово беше променливо сончево. Максималната температура се искачи до 17 степен, а минималната беше 5 степени Целзиусови. За утре метеоролозите најавуваат променливо облачно време со температура која ќе се движи во интервал од 6 до 19 степени Целзиусови. Ви посакувам пријатен продолжен викенд заедно со програмата на Телевизија Плюс. Имајте пријатна вечер.